Така, како што кажа претседателката пред малце, овие две активности се дел од социјалната заштита, тоест од програмата на секторот за социјална заштита. За прв пат правиме превенција за здравствена заштита, за социјална заштита, а веќе втора година поред имаме за социјална заштита. Што се однесува до проектите, финансиските средства се релативно мали. Се надеваме дека следната година финансиските импликации ќе бидат поголеми. Ова го правиме се со цел за општината да биде уште потранспарентна и покрај тоа што сите наши јавни повици, сите повици од општина Куманово се скоро на јавен повик и сакаме општината да биде потранспарентна и, како што кажа претседателката, да дадеме влијание на младите да дејствуваат во некои тематики каде што гледаме дека како општина имаме проблеми. Што се однесува до организациите, веќе ви ги кажа претседателката, тоа се Дром, Мајка, Здружение на дијабетичари и Воеш, тоа е прва организација. Веќе на два-три состаноци со нив гледаме дека тие имаат многу ентузијазам и сакаат да работат се повеќе и повеќе. Рамката на спроведување на овие акции е еден месец, тоест до крај на декември. Следната година ќе почнеме многу порано со имплементација, надејќи се дека финансиските импликации ќе бидат поголеми.